Праволигашот Штипска Брегалница не ги задоволува критериумите околу финансиското работење, па токму затоа Штипјани се со најмали шанси да добијат потврдна дозвола за настап на евросцената. Веста не е нова, за неа веќе неколку дена се говори низ фудбалските кулоари во нашата земја. Шест клубови имаат шанси, но имаат и амбиции да настапат во Европа. Тоа се Работнички, Пелистер, Вардар, Хоризонт Турново, Метеург и Шкендија. Но засега како што стојат работите, освен Штипјани и Битолчани тешко дека ќе ја видат Европа, барем на фудбалски план. Општинското основно училиште Свети Климент Охридски од Делчево ги врши последните подготовки за велосипедската трка која во петок ќе се реализира до местноста Кулата. Во петокот тоа е ден на велосипедот во кој нашите ученици заедно со своите наставници ќе возат велосипед низ градот Делчево и блиската околина. Со таа цел ги повикувам сите заинтересирани ученици и родители да земат активно учество во нашиот проект со цел за поголема масовност и афирмација на спортот. Сите ученици велосипедисти и останати граѓани љубители на велосипедизмот се уште може да се пријават за трката, чиј старт е закажан за петок во 13 часот.